Opštinската организација на Црвен Крст Кучани е една од 10 општински организации во Македонија, која што е вклучена во имплементација на проектот «Донирајте орган, подарете живот». Истиот е дел од програмата за промоција и едукација на населението за дарување на органи, ткива и трансплантација. Преку вакви работилници и трибини, граѓаните се информираат на овие теми со цел создавање позитивен став кај населението за лекување на начин преку донирање органи. Досега се реализирани две едукативни работилници на истата тема и како посебна активност од овој проект, денеска реализираме трибина. На самата трибина поканети се представници од самите училишта, значи младинци од двете средни училишта, представници од локалните институции и невладени организации. Целта на оваа трибина е подигање на свеста кај населението за значењето на и важноста за донирање на органи, трансплантација и ткива и со цел едукација на општата популација. На трибината во рамките на овој проект и предходеа две реализирани работилници. Проектот е финансиран од Комерцијална банка АД Скопје.